сака да го крви народот, сака да го тепа народот, сака да го натера народот да се тепа меѓу себе. Исто како што направија на 24 декември 2012 година. Кьорс ноја е њејт. Нема да им дозволиме да си играат со нас. Нема да подпаднеме на провокациите. Нема да попаднеме на оваа игра и на оваа сценарио со кое што некој сака во Македонија да потече крв. Баш ќе таа тундеруа, секој ден им наредува некој што да прави. Што да прават, каде да одат, како да гласаат, на кој протест да одат, каков сендвич да јадат. Слободните граѓани на Република Македонија бараат од полицијата на Република Македонија да се стави во заштита и одбрана на Уставот, а не на криминалците. Бараме да ни се овозможи пристап до Уставниот суд да го оствариме и реализираме нашиот мирен протест. Овие јадници граѓани стојат пред вас и се газдите на оваа држава. Почитувани полицајци и полицајки, тендеру, не сте дале заклетва ниту пред министер, ниту пред партија, туку пред Уставот на Република Македонија. Браво. Ваша должност е да го штитите Уставот, да не вршите кривично дело сметјавање на јавен протест и да ни овозможите да поминеме. Нашите барања се јасни. Оставки од петте суди на Уставниот суд кои што го узурпираат, работат под политички диктат и носат срамни одлуки. Од иницијативата која ќе овозможи помилување на изборни криминалци, педофили, наркодилери. Бараме оваа земја конечно да почне да живее и да дише слободно.